Јавното претпријатие Исар направи експеримент садејќи цвеќиња среде лето. Парите се потрошија, а цвеќињата се исушија. Реагираа денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Го повикуваме магистерот за безбедност, господинот Здравко Коцев, пред јавноста да каже кој ќе одговора за експериментот со исушените садници во општина Штип. ЈП Исар потрошила над 3 милиони денари за декоративни садници, кои поради нестручноста на магистерот и неговата желба за презентација и пред се голиот политички популизам, беа засадени среде лето. Следствено на тоа, цвеќињата изгореа и се исушија, а парите, се разбира, се потрошија. Исар не штедел кога од струмичките компании, блиски до власта, набавувал цвеќина за милиони народни пари. Поради бизнис сделките со цвеќињата, јавното претпријатие си го растури својот расадник и сега во истиот нема цветен насад. На прозивките од ВМРО-ДПМНЕ, од Исар и директорот Здравко Коцев не сакаа да реагираат со образложение дека во моментов вршат за граѓаните многу поважни и поодговорни работи.